А во Скопје повторно конгрес на Алијанса за албанците, овој пат од крилото предводено од Зијадин Села. Настанот се одржува во Националната опера и балет, го следи Јана Јосифовска. Јана, овој конгрес доаѓа само три дена откако конгрес одржи крилото на Таравари. Можно ли е на легитимен начин да го разрешат актуелниот председател на партијата? Прашањето за легитимитетот, Тања, во овој момент не можам да го одговорам, а верувам дека и поделбата во оваа партија сама по себе, значи дека нема одговор, односно дека се поизвесно е, ако се имаат предвид и овој денешниот конгрес и тој на Таравари предвадена дека оваа работа сепак ќе се решава на крај на суд, односно судот ќе треба да одлучи кој ќе го има печатот на оваа партија со оглед на длабоката поделба. Инаку, да споменам дека точно како што спомена во Македонската опера и балет, со речи си еден час за доснување започна денешниот конгрес од крилото на Села. Сега во моментов е затворениот дел на кој што ние медиумите не присуствуваме, но од она што го имам како информација, фактички делегатите одлучуваат за разрешување на актуелниот лидер Арбен Таравари по расколот, секако за кој што веќе јавноста е добро познат, и предлог на нов председател на Алијанса, очекувано тоа ќе биде Села, а се поизвесно е дека и ќе биде избран од ова крило на партијата со оглед на тоа што всушност овие делегати и овие луѓе се дојдени токму за тоа, да ги предложените одлуки да ги изгласаат. Инаку, овој настан почна слично како и вчерашниот со интонирање само на албанската химна, без ниту едно македонско државно обележје. Говорниците зборуваат, представниците, високите представници на ова крило од Алијанса, зборуваат само на албански јазик. Имаше проблеми и со преводот на фактички од македонски јазик, така што од оно што можев да го слушнам и да го разберам, пораките од и од пратениците кои што се лојални на Села и од подпредседателите на партијата, па и од министерот Лога, беа дека е потребно обединување на Алијанса за подобар живот на албанските граѓани во Македонија, како што истакна. Фактички, да, овој конгрес на Села е одговор и на оној што го споменав предвадена на Таравари. Тамо пак Таравари и неговите партиски приврзаници го разрешија, односно му ја укинаа партиската функција на Села како председател на централното председателство и воопшто го укинаа ова тело. Исто така, едно од одлуките беше потврдата на Таравари за председателски кандидат од Алијанса, а всушност вчера дадоа амин и останатите албански опозицијски партии обединети нели во фронтот сега наречен Вреди. Така што по завршувањето фактички на овој затворен дел ќе има обраќање јавно и Села, а најавени се и изјави за медиумите, па секако ќе очекуваме да биде соопштено фактички најверојатно она што е известно. За крај само да споменам дека и Таравари всушност беше поканет на денешниот конгрес, но можев да забележам дека местото наменето за него остана празно, а беше токму до Села. Така што оваа порака јасно дополнително го потврдува расколот помеѓу поранешниот и актуелниот лидер. Ние остануваме тука. Секако ја очекуваме разврската, нови информации најавувам за вестите во 18. Јана, ти благодарам за информациите.